Ќе појдеме во апликацијата Facebook и ќе ги бараме сликите во албумите Mobile Uploads и Timeline Photos. Ќе видиме дека ги нема. Истото и за десктоп. Тука ги нема. И на touch.facebook. И овде ги нема. Најбитното прашање: дали се воопшто тргнати и дали ги има? Е, ги има на едно место. Сега, гледајте кај се. Ќе се логирате на браузер од телефон, ќе си одите во Photos и еве ги Mobile Uploads и Timeline Photos. Дека постојат, тоа заприметив некни. Како? По ова заклучив. Појдов кај овие трите точки, што се кај пишаното, да речем до профилната слика, до моето име, бла, бла, бла. И имаше View Album. Кога кликнав на него, видов дека постои Mobile Uploads. И нормално, си ојдов во Photos, за да се осигурам дека ги има. И тадам, ги има. Значи, како заклучок за крај на ова видео, Timeline Photos и Mobile Uploads ги нема во Android апликацијата, ги нема на десктоп верзијата на Facebook, мобилната верзија на Facebook за на десктоп, но ги има кога ќе се појди преку браузер, што значи тие не се скроз исчезнати. Ги има само таму.